Угла за вработување на 4 нови високораковани државни функции. Владата објавува јавен повик за избор на директор за Агенцијата за финансиска поддршка за земјоделството и руралниот развој и за генерален конзул од Македонија за Минхен, Германија. Сите заинтересирани кандидати кои ги исполнуваат условите ќе можат да се пријават од денеска до 27 декември. Оваа позиција е една од најзначајните во системот на земјоделството, но и една од најзначајните во целокупниот државен систем, токму поради ингеренциите кои што ги има и токму поради видот, обемот на поддршка кои што се овозможува од страна на државата кон една сериозна популација, сериозна обштествена група, а тоа се земјоделците. А се разбира многу битна заради тоа што со таквиот степен на поддршка се овозможува и се поддржува обштиот економски раст на Република Македонија, се разбира преку развојот на земјоделството. За огласот за економски промотор за Шангај, Кина и Монтреал, Канада, заинтересираните своите апликации ќе може да ги достават до 20 декември. Тие треба да имаат еден типичен профил, кадарен профил, работен профил на селсмен, односно продавач на определен производ, во овој случај производот кој што е конкурентен, кој што е атрактивен, кој што го нуди Република Македонија, тоа се најниските трошоци за отворање и реализација на бизнис во однос на привлекувањето на странски инвестиции и поволностите и погодностите кои што ние како земја ги овозможуваме за реализација на странски инвестиции за отворање на нови работни места. Во тек е постапка за тројца економски промотори во САД, еден во Гвангжу, Кина, еден во Осло, како и во Единбург и Франкфурт. За дел од нив до крајот на овој месец ќе се знае кои ќе ја промовираат Македонија на овие дестинации. За останатите, одлуката ќе биде донесена на стартот на 2015 година.